расположени за дуел и убедени во својата победа на предстојните предвремени парламентарни избори. Двајцата лидери на СДСМ и ВМРО-ДПМН пристигнаа со желба да ги убедат и неопределените на 12 април да гласаат за нив. Правилата на игра им беа познати од минатогодишното соочување, но сега пред нови избори, од кои доскорешниот премиер Заев очекува поддршка за втор мандат, а Мицковски со стремеш да стане прв човек на новата влада. И во овој дуел повторно завладеа болната тема околу владењето на правото, актуелните судски процеси и законот за јавното обвинителство. ВМРО-ДПМН е јасен, еве ве гледам во очи и ви кажувам, секој материјал кој што е од јавен интерес, каде што има основано сомневање за сторен криминал, да биде доказ. Еве ве гледам во очи и ви кажувам, немам проблем јас со се да биде доказ, кој што ќе го прифати јавното обвинителство. Да биде доказ. Господине Заев. На крајот, не можете вака, раз-трас судство, траз-трас судство. Значи, прво... Ја не сум го зборел тоа, вие сте го зборели тоа. Траз-трас, ако Зоран Заев не може. Ще еднаш внимателно слушајте. Ако Зоран Заев влијал врз судството, немаше да има така ослободителни пресуди, застарени предмети, враќање назад. Во текот на дебатата се вадеа и документи на обвинувањето на Заев во врска со финансирањето на ВМРО-ДПМН. Мицковски покаже извештај од Заводот за ревизија, со кој тврди дека партијата е чиста, а Заев манипулира. Господин Заев, долговите останали, моето време. Затоа што знаат дека ќе манипулирате јавност. Моето време. Ова е нацрт извештај од Државниот Завод за ревизија. Тоа на партијата, не на завршната сметка на изборите. Не. Господине Заев. Еве дозволете. Галовски, моето време. Мислење. Нека одговори на обвинувањето. Мислење, ме обвинивте. Тие според можете наше утре на пресконференција да го кажете. Вика вака, според наше мислење. Тоа можете на пресконференција. Финансиски трансакции, информации. Кривично дело правите. Рефлектирани во вкупниот финансиски извештај. Секој ден. Моето време вие зборувате. Нема да ви дозволам на моето време да зборувате. Во периодот тој. Во сите материјали скроени сите. Почнувате време. Не беше тоа темата и затоа извинувам. Заев пак го обвини Мицковски дека правил злоупотреби додека бил директор на АДЛМ. Е, па јаде како крајите пари. Подпишувате договор. Ајде. Подпишувате договор, еве камерите да го фатат. Исти договор, за иста работа, еднаш е 1.600.000, вториот пат го подпишувате на 8.850.000, со Панче Тотошевски, кој што е вие другар, заедно доаѓавте на преговори и кршите го законот. Буквално ги злоупотребувате јавните пари. Вие правите криминал, господине Мицковски, кога во јануари 2017 година набавувате струја по 200 евра мегават, а цената е 43 евра. Јас сум бил од октомври и во јануари, пошто биле сите набавки завршени, а надвор имало минус 29 степени, и за да вие можете да уживате во привилегиите на електричната енергија, сме морале да набавиме, бидејќи таа била цената на електричната енергија. Како новина во дебатата беше најавата на Заев дека ќе биде носител на листата во четвртата изборна единица и го покани Мицковски да се пресметаат на домашен терен. Мицковски пак истакна дека дал предлог за шпицен кандидат, но дали оваа идеја ќе биде усвоена или сепак тој ќе биде носител на листа, кажа дека ќе одлучува централниот одбор на партијата. И ова соочување го одбележаа подаруците. Заев на Мицковски му подари значка со македонското изнамето на НАТО, а откако лидерот на ВМРО-ДПМН го прими подарокот, веднаш се фати за џебот и на својот политички опонент му подари паричник со Луи Витон ознака. И во рамките на тоа простување сакам да вратам една значка која што добив јас, сега да ја дадам НАТО и Македонија, тоа е согласно уставот, господине Мицковски. Еве една значка за НАТО и нашата земја, која што вие гласавте, Република Северна Македонија во НАТО. Убаво да се ја носите на реверите, јас имам уште една за мене. Подарам јасно што на господинот Зоран Заев, во интерес на празникот, еве, еден новчаник да го има, да се го чува. Тоа не е во духот. Ова е само празен. Поклон нема да го земам, тоа што тоа има друга символика. Јас ви давам нашето знаме. Е вистинска можност. Таман помислив дека добро ќе заврши мисијата. Ова не е во духот на простувањето. На крајот на емисијата и покрај жестоките меѓусебни обвинувања, двајцата лидери се испратија джентлменски и се подадоа рака.